беше предизвик, глобално беше предизвик. Меѓутоа, нашето производство е за есенцијални човечки потреби. Спомнав пакување на земјоделски производи, значи има за заштита на насади и оранжерија. Оранжерија за пакување на, еве да ги спомнам и лалиња и маслинки. Значи се употребува во градежништвото, за заштитни скелиња, за брендирање на тениски терени. И така натаму, и така натаму, значи има една палета од над 1000 производи, која шо вака, која е та фирма за производство на вреки и мрежи. Да. Си мислите какви си ти вреки и мрежи, значи има еден, значи над 1000 производи кои шо имат различна намена. И пак ќе речам, тие се за есенцијални потреби, не се за луксус. Е, токму тоа е нашата предност во време од криза, да ние практично и не го почувствуваме проблемот. Значи, практично не го почувствуваме проблеми. Секако, тоа си е и од менеджментот, и од подмладокот на компанијата, синовите на газдата, кои што се од пред неколку години со нас, кои успешно се вклопија во целата таа приказна, кои што го пратат пазарот и потребите, и сето тоа да биде така, да го заокружиме како еден заеднички успех. И константно напредување, не знам како да ви кажам, полни се со планови. Полни се со планови, мене ми е предизвик да работам со нив, да се вклучам во таа помлада генерација и да биде тоа на крај една успешна приказна на радост на сите и на задоволство. Значи, мора да се задоволен на работа. Јас викам, ако одиш, а нешто не ти се допаѓа, така, така. Е, боре.